или снабдување од домашни извори на снабдување, или пак со субвенционирана цена. Значи, тие се моделите кои што се гледат. Но ние мораме прво да одговорам на првото прашање. Дали се впрегнати сите капацитети домашни во производство на електрична енергија? Се што е возможно да се впрегне. Ја имам една, веќе неколку наврати ја кажувам, кога во држава имате олтаймер, кој што е предвиден да вози по одредена километража, затоа што е произведен 40 години предходно, вие што и да му направите, тој не може повеќе да извози од максималната брзина која што му е дадена. За жал, ние имаме капацитети, производствени капацитети, кои што се 40 години. Тоест, вчера на една посета во Рейк Битола, најдобриот блок е 80-та година произведен. Па може да тоа се 42 години. Ако немате редовно одржување и добро одржување, целосно сервисирање, ремонт... Да, мора да признаеме дека во изминатиот период години наназад за жал, и немаше сервисирање. Тој нема да може да испорача толку. Што значи имате излегување од системот и така натаму. Ние тесна готи на минатата година го вклучивме. Вистина е дека со едниот котел, иако има потенцијал за два котли, но при една интервенција пред 12 години, 13, иначе 12 години те снеготино не работеше, при една интервенција и сакање да се вклучат двата котли, настанало така наречен blackout на системот, затоа што тоа е специфичен за да се несе во мрежа целиот капацитет на ТЕЦ Неготино. Се пробаше неколку пати, не беше возможно. Иначе, да, последните три недели он работи во двата котли на ТЕЦ Неготино работат. Привремено ќе бидат стопирани за да се елиминираат проблемите што се појавени во мрежата, за да не настане поголема хаварија, и ќе се врати со двата котли, така да, но струјата од таму која што се произведува, затоа што е увезен мазот, цената се уште не е доволна само за да се даде во стопанството. Во Рейк Битола веќе 5 дена работат двата блока, после интервенција на блок 1 со ремонтот, и според последните информации веќе почетокот на ноември би требало да не очекува со блокот 3 во производство. И конечно ќе можеме да почнеме да зборуваме дали е возможно, и во зависност од сите мерки за штедење што ќе се направат во јавниот сектор, па и кај домаќинствата, дали ќе се остави одредена електрична енергија слободна за да се даде на стопанството. За жал и овде...